Единствено тоа што не успеавме досега да го исполниме, согласно прецизните ветувања, причината е што можевме, што не можевме да предвидиме колку е здробена држава, колку е финансиски урнисана, колку е душмански ограбена. И не сакаме да земеме стотици милиони евра кредити и да расте долгот, кој што патен долг е паднат за 1%, во време на враќање на огромни долгови, 280 милиони евра само од Скопје 2014, 60 милиона во здравство, 50 милиона во одбрана, во внатрешни работи, 30 милиони во одбрана, и да не ги редам сите министерства натаму какви беа состојбите во држава. Точно верувавме во големата дупка, но не верувавме дека постои јазбина. Но тука сме, не се жалиме. По политиката, ако ти е тешко, ќе заминеш, ќе дојдат другите. И апсолутно, исправено, стоиме овде отворено, изборуваме за реални факти во Република Македонија. Од тука, сакам да потенцирам дека не е точно тоа што е кажано за именувањата во делот на владата. Впрочем, доказ се 11 спогодби со сите кои што го нападна генералниот секретар на владата на оваа тема, а денеска подпишаа спогодби за извинување. И тоа е точно, потврдете го. 25% не се променети институциите во државата. Има постапки кои што се отворени и затворени преку инстанции кои што го потврдува тоа, дека се е законски постапено. Договорите на дела единствено се тие кои што завршија. Во институциите, најмногу локални, кои што ги давате и во интерпелацијата, и кои што ги спомнувате. Жално е што ги лажете луѓето и требало да им дадете решение за работа. И тука е вашиот пропуст. Ама трупавте во институциите колку можевте и колку најдовте за пусти популизам да се изгради и додржи власта и да има кој да влезе во собранието. Тоа беа причините веројатно. Трошотите за министрите кои што ги споменувате, 7.000, 9.000 евра, милиарди беа во прашање. Милиарди грабеж. И така натаму.